Деновиве беше извршено воведување во работите за изградба на спомен обележјето на местото на загинувањето на Никола Карев Свиланово. Градежните работи ќе ги извршува Евроградба инженеринг д.о.л. од Василево. Изведувачот е избран преку Центарот за развој на Источниот атлантски регион, а надзорот е Венци Проект д.о.л. Кочани. На површина од 460 метри квадратни ќе биде поставено спомен обележје на Никола Карев. Околината ќе се уреди со 13 стрешници. Комплексот содржи четири амфитеатрални реде поставени кон југ, кон спомен обележјето. Во центарот на комплексот ќе биде поставена и сегашната спомен плоча, а ќе бидат изградени и патеки и шеталишта. Од источната страна се планирани седум паркинг места, информираа од Општина Кочани. Целта е овој проект од Осоговските планини да биде привлечен за посетителите и да ги збогати туристичките содржини. Тоа ќе придонесе за нови инвестиции во туристичката инфраструктура и за изградба на нови сместувачки капацитети. Едновремено, спомен обележјето ќе му даде достојно значење на претседателот на Крушевската република Карев во местноста Свиланово кај кочанското село Рајчани. Вкупната вредност на изведените работи согласно склучениот договор помеѓу Центарот за развој на Источниот плански регион и изведувачот изнесува 5 647 017 денари, од кои 5 197 515 денари се обезбедени од Министерството за локална самоуправа, Бирото за рамноправен регионален развој, а по 224 751 од општините Кочани, Чешинова, Облешево. Според планираното, работите ќе бидат завршени до крајот на оваа година. Одржувањето на ово спомен обележје ќе биде одговорност на општините Кочани, Чешинова, Облешево.